Добар дел од тутунарите од Пелагонискиот регион не се задоволни од годишната откупна цена и покрај тоа што речиси половина од тутунот е веќе откупен, ама затоа за ресорниот министер откупот поминувал без никаков проблем. Годишната реколта, според Љупчо Николовски, се откупувала два месеца порано по просечна цена од 290 денари за килограм. И додека дел од тутунарите мака мачат како да заработат некој денар повеќе, министерот од канцеларија оцени дека откупот на тутун пишува историја, но и по реална цена. Никогаш во историјата нема вакви успеси во делот на тутунопроизводството. Верувам дека сите одговорно ќе се однесуваме и ќе ги поздравиме овие одлуки, заради тоа што овај модел кој што се применува 2017 година, не само модел на субвенционирање, кој што дава многу поголема поддршка на тутунопроизводството, и тоа се гледа низ бројки, дека оваа година 80% од целокупното производство ќе добијат сите тутунопроизводители 20 денари повисоки субвенции. Тутунопроизводителите од Прилеп кои дојдоа во Скопје кај министерот, секако дека изразија задоволство што за прв пат новогодишните празници велат ќе ги дочекале заедно со нивните семејства наместо на протести на улица. Компаниите дадоа фер цена, така што се надеваме дека во наредната година ќе продолжи со истиот тренд. Според ресорното министерство, досега откупени се над 20.000 тони тутун. Вкупната вредност е околу 94 милиони евра, а од страна на откупните претпријатија исплатени биле близу 90 милиони евра, односно 94%. Колку за потсетување, цените за откуп на тутун годинава изнесуваат 300.000 денари за килограм од прва класа, 240.000 за втора и 180 денари за килограм за тутун од трета класа. Дополнително, државата треба да им исплати и субвенција од 80 денари за килограм тутун од прва класа, 70 денари за втора и 60 денари за килограм продаден тутун од трета класа.